Денеска се наоѓаме пред автобуската постројка. Како што можеме да видиме, сега се асфалтира и се поправа пешачката зона во Куманово, неколку дена пред избори. Наместо да се работи во континуитет 4 години, ние дозволуваме да се прават сега пешачки зони и граѓаните да не можат да си чекаат автобус или да поминуваат да си се шетаат во градот, затоа што некои искористуваат својата поповолна положба и моментално асфалтираат. Како што можеме да видиме, овде не се знае кога поминуваат автобуси за градските и за приградските населби, така да ние во нашата програма предвидуваме поставување на електрични табли со возни редови, со што ќе се знае точно каде и кој автобус оди. Ние се залагаме за намалување на паушалите на советниците за 6000 денари. Наместо што парите ќе одат во џебовите на советниците во Општинскиот совет, овие пари ќе ги искористиме за порационални цели, со што на месечно ниво ќе добиеме заштеда од 3300 евра, со што тие пари може да се користат за различни цели. Исто така, во нашата програма е предвидено воведување на фри Wi-Fi зони, со што во автобусите и во целиот јавен превоз ќе имаме фри Wi-Fi зони. Општината ја носиме на отворено, ја дигитализираме, ја правиме отчетна и транспарентна за граѓаните. Затоа, во нашата програма се предвидува еднаш месечно целата општина, односно раководителите на секторите, да се спуштат блиску до граѓаните и своите канцеларии да ги отворат на отворено, со што ќе можат да ги слушнат граѓаните кои се нивните предлози, што може да се поправи во општината и што навистина општината може да направи за нив. Нашата програма е со реално остварливи мерки, затоа ние ќе се залагаме и нашите советници, како и носителот на листа кој што ќе влезе во наредниот состав на Општинскиот совет, ќе се залага за целосна дигитализација на општината, со што со еден клик ќе може да се смени или осветлување, ќе може точно да се знае каде која сијалица изгорена, кој е проблемот во општината преку една апликација,